Под мотото „Книга за секого, секогаш и секаде“, од денес Јавната локална библиотека „Илинден“ Делчево воведе бесплатна достава на книги до домот на своите членови, кои поради возраст, здравствени или други оправдани причини не се во можност лично да ја посетат библиотеката. Пракса која оваа институција во државата ја практикува прва. Некои наши граѓани, за жал, кога е многу топло или многу ладно или по други причини, не можат да добијат, да дојдат да си земат сами книга, затоа, нели, по барање на директорката на Јавната локална библиотека, побараа ние како општина Делчево да помогнеме во самата логистика и, нели, нашите сограѓани да се јават овде во локална библиотека, кај директорката, кај вработените, секако преку сите платформи кои што се на социјалните мрежи, да си нарачаат книга, да остават своја адреса и свој контакт и ние како општина Делчево да најдеме начин истата оваа лектира, учебник или ваква стручна литература да ја доставиме до нивните домови. По оваа новина градоначалникот Иван Гоцевски најави и друго. Ние сега како општина Делчево треба да работиме во иднина на изнаоѓање на начин како да обезбедиме и пристап за инвалиди овде до нашата локална библиотека или секако, дај Боже, во некои подобри време да најдеме и нов простор, нов објект за нашата локална библиотека и истите да имаат и таков објект. Од библиотеката „Илинден“ со повик. Дека доколку имаат потреба од книга, сите наши повозрасни читатели или оние кои што не можат да дојдат до библиотеката, да пишуваат на Facebook страницата, на мејлот на библиотеката или на вработените во библиотеката, па ќе се најде начин како книгата да стигне до секој наш читател. Сите кои имаат потреба од книга, освен преку Facebook страницата и на мејлот на библиотеката, многу бргу тоа ќе можат да го направат и преку новиот туристичко-културен информативен центар во општина Делчево.